Разговаряме с Диана Насева от Центърот за односи со јавноста и Центърот за квалитет на Универзитетот Гоце Делчев. Диана, денеска сме во Куманово, се представува Универзитетот Гоце Делчев. Од каде идејата, токму во Куманово и нови ден? Впрочем, ние добивме покана, Универзитетот Гоце Делчев доби покана од Куманово да се представиме на овој настан, кој што веќе шеста година поред се организира и е наречен Техно Сајанс 2017 година. Идејата на ово училиште која што го организира овој настан е пред основците и пред средношколците да се промовираат сите струки кои што идните студенти би ги интересирале. Нормално ние од универзитетот се јавивме на оваа покана и заради тоа дојдовме овде да ги спромовираме нашите студентски програми кои што функционираат веќе 10 години во склоп на универзитетот. При тоа, навистина, одлична организација, одличен интерес пројавија кон универзитетот, медицинските струки, како и секогаш, најатрактивни, меѓутоа, овдека моментално се случува еден надпревар во технички и електротехнички дисциплини, па од таму и доста интерес за електротехнички, за машински, за информатика факултетот. Верувам дека доста студенти ќе препознаат својата иднина токму благодарение на ова денес кое што ќе го видат од угада. Ова на некој начин би било за окружување на отворените денови на Универзитетот Гоце Делчев, што следува во поглед на промоција пред завршените средношколци. Бидејќи отворените денови замина и ова представување, што е следно на УГД во поглед на промоција? Мислам дека заокруживме една одлична работа со отворените денови во градовите во Македонија. Ова е како мини сајм, исто така нели се представивме и на сајмот за образование. Сега одиме со една пишана и видео кампања која што ќе го представува универзитетот по пишаните медиуми, по вебсајтовите, по телевизиите, за да можат идните наши студенти да видат со што тоа УГД да располага.